И оваа година во овие вонредни услови за живење и работење, македонските издавачи на книги направија напори на љубителите на пишаниот збор да им овозможат да се снабдат со добра книга. Најновите наслови од познатите светски и македонски автори и годинава ќе бидат представени на традиционалниот новогодишен саем на книги во организација на Делчевската библиотека. Саемот ќе биде отворен на 10 декември и ќе трае до крајот на годината, а сите љубители на книги ќе имаат можност да се снабдат со добра книга или да подарат за своите блиски новогодишен подарок. Организацијата на саемот е така направена, што ќе се почитуваат сите мерки за заштита од COVID-19, истакна директорката на библиотеката Билјана Петровска. Традиционално и годинава јавната локална библиотека Илинден организира новогодишен саем на книги. Годинава се одлучивме за две издавачки куќи, Матица и Сакам книги. Саемот ќе започне од 10 декември и ќе трае до крајот на годината. Посетата на саемот ќе биде со строго почитување на сите мерки за заштита од COVID, тоа значи заштитна маска, расстојание и влегување во библиотеката еден по еден. Околу изборот на наслови кои што ќе се најдат на саемот, како и за цената на книгите, одлучуваат самите издавачки куќи. Инаку во Делчевската библиотека годинава по трети пат се организира саем на книги од познатите издавачки куќи. Досега интересот бил многу голем. Пандемијата која повеќето граѓани ги затвори дома, придонесе за поголема побарувачка на книги. Нема подобро друштво од добра книга во ова време-невреме.